Në Klik Plus në televizionin 21, deputeti Martin Kostovski nga LSDM dhe deputeti Bojan Stojanovski nga VMRO DPMN këmbyen akuzat të ndërsjella në lidhje me pensionet. Kostovski me lëvdata se i kanë rritur maksimalisht pensionet dhe se kanë fond pensional të qëndrueshëm, ndërsa Stojanovski thot se LSDM po mundohet i mashtrojë qytetarët. Sigur imamo stabilen penzijski fond, fond koji što ke može navremeno да ги сервисира пензионерите и нивните надоместоци на месечно ниво. И за среќа, на крајот на годината, кога збирно ќе се собере резултатот на паричните средства што ќе бидат добиени на контото на нашите пензионери, ќе има бројка од 12.000 денари. Мора да се сложиме дека тоа е рекордно зголемување. Три месеци ќе добијат над 1000 денари, а два пати во годината ќе има усогласување на пензиите онака како што се нарекува швајцарски модел. Стојановски штон се пенсионистите ја грабитур пр 3 вјет дhe нумерој шембујте штетеве тë районет се си кам вепруар нë këtë drejtim. Клатантен грабеш, видете во Република Македонија, сеја ке вовја сам, во Република Македонија не имаме два паралелни света. Едниот оној што е реален, кој што го живеат граѓаните, работниците, медицинарите, пензионерите, новинарите, а едниот е во кој што живее Зоран Заев, Димитар Ковачевски, за жал колегата пратеник и овие кои што се членови на СДСМ и на ДУИ. Еве вака, ајде да зборуваме за пензиите. Го ценам секој денар од буџетот што иде кон граѓаните, но малку е подценувачки и се обидува да ги изважат граѓаните во услови кога тие се добро информирани и кога може да видат дека во Србија им се исплати еднократна помош од 170 евра на пензионерите. На лидија ме блокадат на кувент, Стојановски тот се кјон доот пр шкак тамо смарвешеве ЛСДМ-БДИ е јонга партија е ти. Стојановски мохон се во МРО ДПМН ка коалицион ме партине мајта, доке штуар се кам ветен башпуним на комуна.